Родителите на децата кои одат во градинки во Карпош, а не живеат во општината, правда ќе бараат на суд, потврдуваат делоднив за Канал 5. За тужба против општината се одлучиле откако добија известување да ги испишат децата, бидејќи од 10 јуни вратите на градинките во Карпош ќе бидат затворени за нив. Народниот правобранител вели дека родителите се во право, а одлуката на Советот на Карпош да не се примаат деца од други општини не може да важи за оние кои се претходно запишани. Оттаму посочуваат дека се обратили и до општината, ама одговор во законскиот рок не добиле. Спорно и неосновано е барањето една одлука која што е донесена неодамна да важи и да се бара да важи ретроактивно назад, што е спротивно со уставниот принцип на забрана за ретроактивност, на законите и другите акти. Се работи за деца кои што веќе имаат воспоставено определени релации со своите другарчиња, со наставниот, негователскиот кадар кој што се грижи за нив. Имаме дури представки од родители кои што кажуваат дека имаат деца со попреченост кои што се сместени во детските градинки, каде што токму тоа сближување или работење со детето дава плод. Истиот став го имаат и од Хелсиншкиот комитет, од каде во претходна реакција укажуваат дека од општината не треба да ја толкуваат незаконски собствената одлука, а и да не ги раскинуваат претходно и уредно склучените договори со градинката. А токму договорите за општината се спорни. Од општина Карпош за Канал 5 велат дека договорите на директорите за прием на деца од други општини се незаконски, бидејќи и претходно имале одлука за реорганизација во детските градинки и училишта, а истата не била почитувана. Оттаму додаваат и дека нема промена во ставот за исписи, бидејќи одлуката донесена од Советот на општината, потпишана од градоначалникот и објавена во Службен весник е со сила на закон. Инаку проблемот со недостаток на капацитети во Скопје е долгогодишен, а потребата за нив, барем според статистиката, се зголемува. Според Државниот завод за статистика, лани во градинка оделе повеќе од 30.000 деца, што е за околу 18% повеќе, за разлика од 2020.